Значи, на првото прашање ми поврзано со темата, може ли да ни кажете конкретно за кои определени податоци биле, да кажеме, сокриени од јавноста, користејќи таа класифицираност на информациите, дали има некои конкретни каде што може да се крие корупција или евентуално злоупотреба. И второто прашање поврзано со посетата на генералниот секретар на НАТО господин Столтенберг, кои се вашите очекувања од неговата посета, мислам која е целта на неговата посета, што ќе добиеме, што ќе ни каже тој и што ќе му кажете вие на него поврзано со состојбата во одбраната, нели, кој е клучен, еден од клучните делови за НАТО аспирациите на Република Македонија. Каква беше состојбата и каква е сега состојбата во одбраната? Ви благодарам. Во поглед на првото прашање ќе ви дадам еден пример. Минатата година повеќе од 50 барања за пристап до јавно достапни информации биле упатени до Министерството за одбрана. Од околу 50 упатени прашања, 11 не биле одговорени со оправдување дека истите податоци се класифицирани. Сите тие 11 одбиени одговори се однесуваа на периодот од првите 6 месеци, односно пред изборот на новата влада. По изборот на новата влада, како резултат на иницијативи од ваши колеги, ги разгледавме тие барања и констатиравме дека податоци од типот колку пари потрошил министер или друг функционер за службен пат биле класифицирани како тајна, државна. Ние сметавме дека тоа не е во ред. И затоа реков, не може зад класифицирани информации да се кријат податоци кои немаат никаква врска со безбедноста. Сите тие барања 11 дополнително ги одговоривме. И воведовме пракса која веќе е регулирана, дека тој тип на податоци не можат да бидат класифицирани. Она што е сега достапно е еден чекор понапред. Тоа е принципот на така наречена активна транспарентност. Наместо секој од вас да мора со писмо да се обрати до Министерството за одбрана за да побара било кој општ подзаконски акт, сега тој подзаконски акт го имате на еден клик. Предходно, ако го добиевте, ќе требаше минимум 30 дена, а ако евентуално во прв момент не го добиете одговорот и повеќе. Целта ни е сега тоа да не се крие. Второ, во делот на јавните набавки практично воведуваме нова пракса. Јас не велам дека сето предходно било криено. Меѓутоа, наместо ние да ве прашуваме зошто ви требаат информацијата, наша одговорност како министерство, како влада е да ги правиме достапни податоците. Од тој момент натака е ваша работа како новинари, на оние кои што се ангажирани во невладините организации, кои што ја анализираат нашата работа и на граѓаните, како ќе ги искористат овие податоци. Значи, ова е прв пат сите општи подзаконски акти да се објавени на веб страната на Министерството, сите елементи од постапката за јавни набавки да се објавени и да можете директно секој од нив да го видите. Исклучок се разбира, се само оние членови од Законот за јавни набавки, каде што на вистина станува збор за јавна набавка од чувствителен тип, која што влијае на одбраната. Меѓутоа, моето настојување како министер за одбрана ќе биде бројот на вакви јавни набавки на вистина да ги доведеме до минимум. Заради тоа што многу често и тоа се користело како покритие само за да не се води постапката целосно. Тој тип на податоци сметаме дека ќе направат институциите да работат поодговорно и да знаат дека се под лупа на јавноста. И јавноста да може да реагира, и јавноста да може да спречи злоупотреба или било какво кршење на процедурата. Што се однесува до вашето второ прашање, се разбира дека посетата на генерален секретар на НАТО е порака сама по себе. Тоа покажува дека во овие изминати 6 месеци успеавме Македонија да ја вратиме назад на евроатланската патека. Успеавме да ги неутрализираме сите оние лоши вести, лоши информации кои што во континуитет изминативе години доаѓаа од Македонија. И успеавме на Македонија да ја отвориме нова шанса. Посетата ја гледаме како можност на Македонија да се представи во поинакво светло, како држава која ги решава своите проблеми, како држава која работи на својот приоритет
и како држава која реално верува дека членството во НАТО и во Европската Унија значат поголема сигурност и поголем просперитет на граѓаните на Република Македонија. Погледнете ја само еврообврзницата пред неколку дена. Една од причините за така ниската каматна стапка лежи и во вербата на многумина кредитори дека Македонија е идната членка на НАТО. Се разбира дека главната цел на посетата на генералниот секретар на НАТО е да чуе и од наша страна, од страна на Република Македонија, што е она што сме го сработиле, но и да чуе какви се нашите планови. Во делот на одбраната имаме со што да се пофалиме. Пред генералниот секретар ќе излеземе со податоци за зголемен буџет во одбраната, со веќе зголемено учество во НАТО мисијата во Авганистан, кој што беше еден од приоритетите на генералниот секретар пред само неколку месеци, и со нови политики на транспарентност и интегритет, кои што покажуваат дека Македонија, за да биде вистински член на НАТО, прво треба да си обезбеди интегритет, транспарентност и одговорност во своето функционирање. Во делот на одбраната, буквално пред генералниот секретар ќе имаме што да покажеме и ќе имаме што и да најавиме за следниот период. Повелете. Министерке, посетата на генералниот секретар доаѓа во време кога од двете страни, од македонската и од грчката страна, добиваме секојдневно позитивни сигнали во однос на разговорите за името, и министрите за надворешни работи на двете земји најавија дека од следната рунда преговори од господинот Нимиц очекуваат основа за решение на спорот, една прилично силна порака. Мислите ли вие сега дека посетата на генералниот секретар, мислам во секој случај не е случајна сега, тоа е сигурно, мислите ли вие дека тој доаѓа чисто да помогне во целиот процес, во целата позитивна атмосфера, или сепак доаѓа поради еден суштински напредок и дека навистина очекува Македонија да стане следна членка на НАТО? Вие самите знаете дека проблемот со името, за жал, стана еден од многуте проблеми кои што НАТО ги нотираше во последниот извештај. И практично, уште од 2014 до денес, тој список на проблеми стана прилично долг. Владење на право се спомнуваше како проблем, независноста, односно притисоците врз медиумите, загрозување на човекови права, злоупотреба во администрацијата. Списокот навистина беше стана застрашувачки долг. Стана јасно дека Македонија мора да покаже нов начин на однесување. Во овие 6 месеци покажавме нов начин на однесување. Покажавме поинаква политичка култура. И покажавме дека она што ќе го најавиме и што ќе го ветиме се исполнува и станува реалност. Сите одлуки кои што се однесува на реформите во судство, на реформи во администрацијата, сите оние реформи во делот на разузнавачките структури, покажаа дека владата не е заинтересирана козметички да интервенира, туку дека навистина сака да ги тргне своите раце од влијание врз судството, притисоци во администрацијата, притисоци кај вас медиумите и новинарите, и дека тоа веќе покажува сосема различна слика за Македонија. Посетата на генералниот секретар на НАТО не е подарена. Таа е заслужена. Тоа не е доволно за членство, но сепак покажува дека сме тргнале на вистинскиот пат. Генералниот секретар нема да го решава проблемот со името. Генералниот секретар ќе ја прати пораката дека кога една држава сака да стане членка на НАТО и ги влече вистинските потези, го гарантира владењето на правото, ги гарантира основните вредности кои што се основата на НАТО алијансата, дека тогаш таа ја добива шансата за членство во НАТО. Пред нас се важни месеци, никој однапред не може да шпекулира што и како ќе се случува, но мислам дека пораките кои што ги испрати Македонија за реформите дома и дадоа повторно шанса да смета на НАТО членство. Сега таа шанса треба да ја искористиме. Да влеземе во НАТО треба реформи, а на реформите му треба и
услови. До кога АРМ ќе има војници со скинати униформи и чизми? И зашто многу војници се замина од АРМ? Ова е дискусијата која што ја водиме од првиот ден, дека секој од нас кој влезе сега во армијата или во Министерството за одбрана е навистина шокиран од тоа колку состојбите се влошиле. Ова не е богата држава. Меѓутоа има доволно пари за да обезбеди основни услови за функционирање на својата армија. Меѓутоа, состојбите се такви и ние добивме мандат за да ги менуваме. Затоа во годинешниот буџет за 2018 во тешки услови и за државата и за буџетот успеавме да обезбедиме средства за два крупни приоритета. Првиот е покачување на платите на сите кои што се вработени на служба во армијата, значи не службениците, туку оние навистина кои што ја гарантираат нашата безбедност и сигурност, и второ, обезбедување на униформа за нив. Тоа не значи дека сите проблеми во армијата ќе исчезнат. Меѓутоа дека војската ќе го добие впечатокот дека некој се грижи за неа. За жал, војската почнавме да ја спомнуваме само тогаш кога е криза. А потоа се заборава на неа. Сакам да најавам дека во рамките на овогодишниот буџет обезбедивме средства и за дополнителен број на професионални војници и убедена сум дека повторно ќе имаме добри кандидати кои што ќе искористат шансата во подобри услови да ја гарантираат безбедноста и сигурноста на својата татковина. Ако нема други, ви благодарам на присуството и пријатно. Има. Се извинувам. Поверите. Од Инфомакс. Сакам да прашам, цело време се кажуваше и пред 2006 и од 2006 до сега и сега дека војнички Македонија е спремна за во НАТО, дека единствен проблем за влез во НАТО и Столтенберг, како што кажуваше и останатите челници, е проблемот со името на државата, за да биде Македонија членка на НАТО. Така да, не знам која порака би ја испратил сега. Кажувате реформи во администрацијата, нема притисоци, а од администрацијата за овие 3-4 месеца, 5 од прилика, се избркани негдека околу 1500 луѓе. Дали тоа не е притисок врз администрацијата? Благодарам на прашањето. Информацијата која што кажавте апсолутно не е точна. Никој кој што има статус на административен службеник и припаѓа на администрацијата не го изгубил своето работно место. Она за што вие зборувате е укинување на системот на притисок врз администрација. Ако некој во администрацијата треба да работи, зошто со години тие луѓе работеле со договори за определено време? Ако се неопходни за работата. Тие луѓе беа држани само за да некој политички ги уценува. Таа пракса сакаме да ја избегнуваме. И таа пракса е лоша пракса и за буџетот, и за администрацијата, меѓутоа и за овие граѓани. Апсолутно не е точно исто така дека единствениот проблем за наше членство во НАТО е проблемот со името. Не е така, заради тоа што доволно е да прочитате било кој документ на НАТО од 2014 и ќе видите дека списокот на проблеми кои Македонија мора да ги реши за да стане членка на НАТО, за жал, од 2008 до 2014, а после и полошо стана, се зголемил повеќе кратно. И таму веќе ретко се спомнуваше прашањето, проблемот со нашиот јужен сосед. Таму се спомнуваа елементарни работи од типот демократски поредок, уставна поделба на власта, владење на правото, администрацијата, притисоци врз медиумите, за кои не беше потребно НАТО да зборува. Вие самите бевте свесни. Негдека тоа беше притисок, негдека беше корупција. Меѓутоа, во секој случај, констатацијата беше дека медиумите не работат, не можат да работат слободно и без притисоци. Овие работи се работи на кои што моравме да се сконцентрираме овие предходни 6 месеци, за да влеземе во квалификации. За да воопшто сето она останато се анализира. Состојбите во армијата никогаш не биле причина за НАТО да каже не. Меѓутоа, факт е дека во меѓувреме состојбите во армијата се влошиле не толку за НАТО,
колку за нашите војници, за нашите офицери и за нашите граѓани кои што тоа го чувствувале на собствена кожа. Кога зборуваме за подобрување за условите за работа, условите на живот, во армијата зборуваме пред се од аспект на национален интерес, а не само како дел од нашите НАТО критериуми. Да не чекаме генералниот секретар на НАТО да покаже повеќе грижа за нашата војска од самата држава и самите ние. Затоа тие две прашања треба буквално, многу внимателно и многу прецизно да ги читаме. Јас бев многу прецизна. Од 2008 до денеска поминаа 10 години и времето не стоеше во место. Последниот извештај, ако ми дозволите да одговорам, последниот извештај кој што се однесува во Македонија 2014, можете да го добиете линкот ако сте заинтересирани, ако не сте имале прилика да го прочитате, ќе видите дека списокот на прашања кои што се очекуваат или се поставуваат на Македонија не е едно прашање, туку навистина многу и многу тешки. И тоа е проблем. Кога во 10 години имате власт која не само што не решава проблеми, туку создава уште 10 нови.